Dobar den. Ja sam Slavica Jolakovska Taštanovska, nastavnik po fizika. Denes po predmet od fizika za 8. odelenje, ke izučuvame nastavnata sodržina, tolkuvanje na grafikoni, rastojanje, vreme. Na ovoj čas od učeniците се очекува да можат да дадат примери за графикони растојание време, да опишат од графикот кога телото се движи, а кога мирува, да изведат заклучок од графикот колку време телото мирувало, а колку се движело. Да се подсетиме, кај графикот растојание време на хоризонталната оска се нанесуваат вредности за времето на движење. На вертикалната оска се нанесуваат вредности за изминатиот пат, односно растојањето што телото го изминува при движењето. На сликата е прикажано движењето на еден автомобил. Автомобилот се движи по права линија и за еднакви временски интервали на секои 2 секунди изминува еднакво растојање со должина од 10 метри. Ова движење се нарекува рамномерно праволиниско движење или движење со константна брзина. Графичкиот приказ на ваквото движење кај графикот растојание време представува права линија косо поставена. Хоризонталната линија кај графикот растојание време означува дека телото е во состојба на мирување, односно телото не се движи. Во конкретниот пример, телото мирува на одалеченост 30 метри од почетната положба. На графикот е прикажано движењето на црвениот и зелениот автомобил. Линијата која што е пострмна, односно има поголем наклон, означува движење на тело со поголема брзина. Во конкретниот пример, зелениот автомобил се движи со поголема брзина од црвениот. На дадениот график, растојание време, повторно е прикажано движењето на два автомобили. Нивното движење започнува истовремено и трае 20 секунди. Зелениот автомобил своето движење го започнува од позиција која што е 300 метри оддалечена од почетната положба во однос на која се разгледува нивното движење. Графикот на движење на двата автомобили е даден со две паралелни прави, а тоа значи дека автомобилите се движат со еднакви брзини. Надолната линија кај графикот растојание време означува движење на тело кон почетната положба во однос на која се разгледува неговото движење, односно означува враќање на телото назад. Автомобилот, враќајки се назад, растојањето со должина од 30 метри го изминува за време од 12 секунди. Наследниот график растојание време прикажано е движењето на еден син и црвен автомобил. Двата автомобили го започнуваат движењето во исто време, но од различно место. Црвениот автомобил се движи во насока спротивна од насоката на движење на синиот, односно црвениот автомобил се враќа назад кон почетната положба во однос на која се разгледува нивното движење. При своето движење, синиот автомобил
изминува пат со должина од 200 метри за време од 40 секунди. Враќајќи се назад, црвениот автомобил патот со должина 500 метри го изминува за време од 25 секунди. Од графичкиот приказ може да се забележи дека двете прави се сечат во една точка. Тоа значи дека во даден временски момент од движењето двата автомобили се разминале, односно се случила средба меѓу нив. Да го анализираме движењето на автомобилот прикажано на графикот расстојание време. На делот од графикот, означен со А, автомобилот се движи со константна брзина. За време од една секунда, автомобилот изминува пат со должина 50 метри. На делот од графикот, означен со Б, автомобилот е во состојба на мирување. Автомобилот мирува 2 секунди. На делот од графикот, означен со С, автомобилот се враќа назад кон почетната положба, движејќи се со константна брзина. Притоа, брзината со која што се движи автомобилот, враќајќи се назад, е помала од брзината со која што се движи во делот означен со А, бидејќи истото расстојание со должина од 50 метри, при враќање автомобилот го изминува за подолго време, го изминува за време од 4 секунди. Движењето на црвениот автомобил траело 7 секунди, а при своето движење изминал пат со должина од 100 метри, 50 метри во една насока и 50 метри при враќање назад. Домашна работа. Анализирај го дадениот график расстојание време. Образложи ја состојбата во која се наоѓа телото на секој од деловите А, Б, С и Д, означени на графикот. Обиди се да напишеш текст за движењето на телото прикажано на графикот расстојание време. Ви благодарам на вниманието.